Најголемата југословенска тајна, бункерот 6 милиарди долари. Во раните 50-ти години на минатиот век, Јосиф Броз Тито наредил изградба на таен бункер во близина на босанскиот град Конјич, кој би ја премил владеачката класа во случај на нуклеарен напад. Војниот објект, именуван ДОАРЦ, бил граден под превезот на тајноста 26 години, меѓу 53-та и 79-та година за време на студената војна. Една година пред смртта на Тито бил завршен. Опремен е со најнова технологија од тоа време. Дури и денес можете да видите фиксни телефони, машини за пишување и друга добро позната комуникацијска опрема од средината на минатиот век. Бункерот е распространет на 6854 метри квадратни и се состои од три дела на длабочина од 270 метри. Во првиот дел се наоѓа на надзорна резиденција, место за техничка поддршка и потесното осигурување. Ова е проследено со метална врата дебела 1,20 метри тунел што води кон центарот на атомското засолниште, кое може да издржи удар од 20 килотони. Температурата во бункерот е меѓу 21 и 23 степени Целзиусови, влажност од 60 до 70%, што се услови идеални за живот. Целиот простор е осветлен со 6000 неонски светилки. Цената на изградбата е скоро 4 милиарди евра. Бункерот е опремен со потрошен материјал со кој има може на околу 350 луѓе да живеат и работат во него 6 месеци без да се појават на површината. Постоењето на бункерот било строго чувана тајна во која били упатени само лица од тесниот круг на Тито, четворица генерали и десетици војници кои го чувале комплексот од неговата конструкција до разделбата на Босни и Херцеговина од Југославија во 92-та година. Бункерот се состои од над 100 мали спални соби, канцеларија, конференцијска сала опремена со едноставен мебел и задолжителен портрет на Тито. Денес овој бункер игра улога на музеј на ретка умет за разни уметници од целиот свет, но е подсетник за времето кога заканите за нуклеарна војна беа секојдневна појава.